Скопје, Чаир, Струга, Струмица, Скопски центар и Карпош, овие локални избори носат неколку главни битки, кои можеби или сигурно ќе донесат нови луѓе на позициите. Од главниот град дефинитивно заминува Даниела Арсовска, која кажа дека сигурно нема да се кандидира. Во Струга повеќе ќе го нема вечниот Рамиз Мерко, кој поради бројните кривични пријави, но веројатно повеќе поради американската црна листа, не е избор на ДУИ, тие ќе одат со друг кандидат, Мерсин Далипи, и во Струмица дефинитивно ќе има промена. Градот кој важи за бастион на СДСМ, самата партија си го доведува во опасност со изборот на кандидат, иако според мерењата на јавноста, поголема поддршка имаше актуелниот градоначалник Костадин Костадинов, сепак Филипче и раководството се решија за Маријан Даскаловски. Неизвестно е дали Стевче Јакимовски ќе се обиде да добие уште еден мандат во Карпош, но и нему му тежат пресуда и црна листа. Според познавачите, токму на овие места и ќе се водат главните битки. Скопје е трофеот на локалните избори, но таму според новинарот Бранко Геровски работата е повеќе од јасна. Се очекува сигурна победа на Орце Ѓоргиевски од ВМРО-ДПМНЕ. Сепак според него можеме да очекуваме силна и неизвесна битка за две скопски општини, Центар и Карпош. Невралгичката точка, она што е битна точка, главната битка во Скопје ќе се води според мене за општината Центар, каде што СДСМ сѐ уште има шанси, но мислам дека и ЗНАМ ќе извади солиден кандидат и со поддршка на ВМРО ќе биде една сериозна, голема битка. И јас верувам дека ќе дадат сѐ од себе за да првпат направат сериозен пресврт во општината Центар. Еден вид референдумска битка ќе се води во албанскиот блок, двете политички сили влегуваат со капиталци, Вреди оди со двајца министри, ДУИ пак со партискиот потпретседател Османи, вицепремиерот Меджити и поранешниот министер за надворешни работи директно ќе се судрат во Чаир, што покажува дека оваа општина стана главна за албанските партии. Поголемата, позначајната битка ќе биде во албанскиот политички блок, каде што се очекува всушност, што се вели вака, метафорички кажано, борба на живот и смрт, борба за опстанок на политичката сцена. Некако сите прогнози се дека врвот на таа битка, кулминацијата ќе биде во општината Чаир, кај што се судираат лидерот Меджити и неформалниот лидер на ДУИ, Бујар Османи. Според мерењата на јавното мислење, владеачката ВМРО-ДПМНЕ ужива најмногу доверба кај граѓаните, 23,8% од испитаниците на анкетата спроведена од Market Vision би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, додека 5,1 за СДСМ. Од албанскиот политички блок пак засега највисока доверба има ДУИ со 5,5%, но коалицијата Вреди им дише во врат со 5%.